Јас сум ополномоштена на сметката на мојот син. Затоа што тие го прашаа во банка кој сакаш да ги подига парите, тој се изјасни мајка ми. И така сум ополномоштена, но само да видите какво е задоволството кога одиме заедно во банка, кога ги зима парите, има постар брат, имам и внучиња, кога чичкото им дава пари од неговите пари. Кое е задоволството, кое е среќата? А таа среќа ќе ја изгуби по нашата смрт, кога дека тој им купи нешто на децата. Не е тоа од парите на мама и тато, туку од неговите пари. Тоа задоволство, за жал, ако остане законот така, ќе го изгуби. Ќе се чувствува дека нема ништо свое, но тој е доволно обучен само да се застапува, што може да носи одлуки за него самиот. Утре, ако не сака да живее со брат му, ако не му ја одземе на деловната способност, ќе има свој имот, ќе има свои пари, па дури ќе плати некој да му даде некоја услуга која му е потребна.